го најдов. Кај тебе, што ова ѓурултија? Зошто се карате? Јас си го најдов, јас си го најдов камчето. Е, полека те бе, деца, полека те, бидувало за едно камче да се расправате. Мое, чичко, мое. Јас си го најдов. Чекајте, чекајте, чекајте да ви кажам нешто. Вака. Бидува ова камче. За вие да не се расправате, ќе го земам јас, а? Не, не може, наше е. Ама не, чекајте, чекајте, чекајте да ви кажам. Јас пак за тоа ќе ви дадам по едно симитче, бело, топло, убаво, од град купено, а? Бидува? Бидува. Е, така. Ајде, еве едно тебе. Еве едно тебе. Е, така, да си ги јадите со здравје и повеќе да не слушам да се карате. Важи? Добро. Добро, ете така. Ај со здравје. Чувај симитчина. Да. Јовче! Благојче! Уф. Уф. О, стариковски. О. Добар ден, чичко. Добар ден, невесто, добар ден. Си се изморил, а? Епа, се изморив. Каде беше? Стар човек. А, каде бев? В град бев, невесто, на пазар. Што има на пазар? А, што има на пазар? На пазар, невесто, се има, туку пари нема, пари, е, сиромаштија. И такво време дојде. Сите во местово не сме поарни. Сите што сакаа да им е поарно, печалба заминаа. Кој се врати, кој не, и самиот знаеш. Знам, знам, невесто. И вака ни е убаво. Колку си имаме, толку. Ами ти, кај си тргнала, мори невесто, ручек време вака што шеташ? Е, дека ручек време. Децата ми немаат цел ден залче во уста ставено. А. И ги барам да не ги вида. Деца? Колкави се? Двајца, еве, така толкави. Ау, тие двете ги видов подоле по сокакот тамо се расправа, се кара за едно камче и да ти кажам, за ручек ич да не ги чекаш. Оти? Ами, оти, што знам, невесто, мене, кој што ме дал Господ, на пазар купив две симитчиња и се расправаа нешто за некое камче и им ги дадов да си касна, така што не мора за ручек да ги чекаш. И што ти требала таа работа? Јако де, јако де, јако де, гревата, дечиња, мори невесто, дечиња. Значи, и ти и домакинката многу арни луѓе. А, домакинката, јас ја знам туку. А и што ми е спомната, да одам оти ручек помина, ќе ме чека, ќе мисли кој знае, кај некоја баба сум се опнал тамо, па. Ај, со здрави си дома. Ќе поздравам, ќе поздравам, невеста, ај. Сполај ти за дечињата. Ништо, бре, невеста, ајде, бре. Јовче! Охо. Добар ти ден. Си дојде од на пазар, а? Си дојдов, си дојдов. Абе, купив. А? Купив две симитчиња, ама... Симитчиња, а? Ама, не знам дали да ти кажам. Не чини времево. Подобро да си се засолнам некаде, а? Што има нешто светка на пенџеро таму? Што изгледа луѓе, но оган имат запалено. Ајде да појдам да видам. Ајде да видам кој е. Добра вечер, домаќине. О, Добро вечер, добро вечер, добар човеку. Каде во ова време? Е, домаќине, голем пат фатив, одалеку одам. Па видов, свети нешто низ прозорецот и си реков, оган горит. А ладно надвор времето, па реков, белки добри луѓе живеат, ќе ме пуштат да влезам малку да стоплам стариве коски. Абе, пријателче, тоа е убаво да се стоплиш, ама оган немаме. Ам како, па нели Сиромаси сме туку, знаеш, ај влези барем потопло внатре, сети ки, нели? А? Да, да, како не? Барем ако ништо друго, покриви имаме. Арно велиш, домаќине, потопло е арно. Внатре. Ајде, бујрум. Ајде, бујрум. Влези, влези, пријателче. Сполај ти, домаќине, сполај. Повели, повели, седни. Добре дојде. Добре најдов. Здраво живо. Повели, седни. Седни, седни. Сполај ви, добри луѓе, сполај. Седни. А, гостина? Епа, гостина. А, за вечера? А, не, Гладен не, не, си? Сполај ви, сполај ви. Не, а? Убаво што ме примивте да стопла малце, да се А, студи, студи надвор. Студи, да. А, на спиење, нели? А, не, не. Доцна е. Пријателе, ќе остани. Ќе остани. А, Оди. Да одам да наместам постелата. Оди намести. Сполај ви, сполај ви. Ајде, Ака, ајде. во наша куќа не. Ајде, сега. И, пријателе, ќе ми кажеш ли сега каде си кинисал вака? Е, на пат долг одам. Со трговија се бавам, па роба за дуќанот да набавам. Туку се ми се чини, ова ли беше куќата или друга ќе е? Оти нешто ми светкаше низ прозорецот. Па си реков, оган имате запалено и да дојдам да се стоплам. Не, бре, пријателе, нели ти кажав, оган немаме запалено, немаме оган, туку не знам, не знам што ти светкало. Ама сигурен сум дека нешто светкаше низ пенџерето. Сигурно немате оган запалено. Ами, пријателе, не ќе те мамам сега. Ами, сигурен сум оти нешто ми светкаше. Да не имате нешто ставено на пенџерето, а? Нешто што светка така. На пенџерето? На пенџерето ми светкаше. Не знам што било тоа. Жено! О! Де види што има тамо на пенџерето, донеси. На пенџерето? А. Еве, идам. Што, ма? На пенџерето што имало? Е, на пенџерето, домаќине. Ова денеска од пазар што го донесе. Друго ништо нема. Пријателе, еве, само овој камен бил на пенџерето. А зошто оваа работа, домаќине, што е? Па нешто му светкало на пријателот. Затоа мене ми светкало на пенџерето. А овој сиромав сигурно не знае дека ова е бесценет камен. Најарно да направам некако да му го земам каменов. Ами, велиш, пријателе, ова камче светкало. Па, само тоа беше на пенџерето. Аха. А од кај ти е камче? Е, од кај ми е? И кажувам преска на жена ми, абе, две дечиња тамо на патот се тепаа околу камчето, се расправаа. Јас им го земав, ама им дадов по еден симит да си каснат, така. Така, така. На прозор тамо. А да ти го земам јас тебе камчево, може? Како бе, пријателе? Ќе платам. Ќе плати? Не, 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 пријателе, не. Мој си е, може да ми е среќа. Не. 50 лири. Абе, пријателе, те гледам, чешит човек си, ама не играј си мајтап со мене. Не, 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 не играм. 100? Пријателе. 500. Абе, сега, не знам дали ти си будала или мене ме правиш будала. 1000. Чорбаџи. Е, па, 2000 и крај. Толку. Не се пазарам повеќе. Бива, не бива. Ами сега, штом толку го сакаш каменот, Ајде да направиме пазар. Еми така, нека биде. Ајде. Со здравје да си ги трошиш парите. А јас каменот ќе си го земам. А, не. Еми, како не? Не може. Еми, нели рака си дадовме? Абе, нели пазар направивме? Абе, како пријателе, сега? Рака си дадовме, ма... Што? Не, не, не можам да ти ги земам парите. Еми, како не можеш? Ма зошто, ко ти даваат пари, земај. Абе, пријател. Кога ти даваат ќутек, бегај. Абе, пријател. Абе, јас сум сиромав човек, то се вели вода немам во очи да си плиснам. И, ами, нели селаните ќе се запрашаат од каде на овој човек толку сиромав сега толкаво богатство, да не ги спечалил со арамилак или со, не знам, некои други нечесни работи. Стварно, право, право велиш, право велиш, право. И сега чаре? Што да правиме? А? Чаре. А? Вака ќе направиме. Како бе? Нели ти утре ќе си одиш по работа? Така. Ама пред да заминеш, јас и ти ќе поминеме во крчмата. Аха, во меаната. Така. Во меаната, во крчмата. Таму сите знаат дека јас имав брат. Ама разделени сме уште од малечки, тој отиде јабана на печалба. Така, и така. Еве, толку години помина, ниту абер од него, ниту знаеме дали е жив ли е, здрав ли е. Така. И ти ќе се претставиш, ќе кажеш дека ти си тој мој брат. Ете, си бил јабана, си спечалил многу пари и Умно, ете, умно велиш. Ја да се преправам во брат. Во мојот брат, да. А, умно, умно. Така, како брат си спечалил пари, и ти давам. Ти даваш, ти паднало жал за мене. Така е, и си викаш, чекај, овој мојот брат нека биде малку виделина од таа пуста сиромаштија. Така? Така е, умно, умно велиш. И вака, ние ќе си седиме, ќе си пиеме ракичка, ама ќе зборуваме гласно, сите да не слушнат. Така да чујат. Бидува? Бидува. Е, така, пријателе, а? Така, утре наутро, со парите или не? Не, парите нека останат тука. Не, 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 парите нека останат. Само на муабет. Така, така. Ако. Е, така. Е, пријателе. Не личи таму пари да се дава. Така, така, така. Не знаеш какви луѓе има. Ами ќе кажеме гласно, сите да чујат. Сите да чујат. И, пријателе, ајде јас со среќа да си ги трошам парите, така? Така, јас со среќа да си го носиш каменот. Ајде, уште еднаш. Е, бидува, бидува. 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 Е, не пафтај толку, не пафтај ме. Добро. Шо бре да не пафтам? Кога ќе те запафтам тебе, ќе видиш, пијаниче што ние. Добро, дај уште една да се напиеме. Уште една? Леле. Шо стоиш ти, дете? Оди таму кај пијаничиштево и... А, брате, бре! Ќе се напиеме по една? Ај, како да не сме се напиеле, бе, брат? Дете! А! Дојди, дојди. Дојди, бе! Ај, по една донеси, по една љута. За мене и за брат ми. Што стоиш, бре? Што стоиш, бре, ти тука, бре? Оди ту. А? Што, бе? Реков по една лута за мене и за брат ми. Не слушаш ти? Брат. Абе, не сум знаел дека имаш брат, а? Не си знаел. Како ќе знаеш, бе, ти беше волкав, кога тој како дете замина на печалба. Ајде, оди, донеси. Еве, сега си дојде. Ајде. Ајде, ајде, ајде. Брат ми е, како не? И да не чекаме 100 години, ајде. Ајде, бе, ајде, еве. А, пијте, на. А. Ај, на здравје, на кати, еве ти тебе, еве ти тебе. Ајде. Е, па, брат, заедно за убаво. За убаво, заедно, брат, да сме живи и здрави. Да сме живи и здрави. Леле, мајко. Што е, бре, синко? Чекај. Али разбра кој е овој, али не разбра. Ами, прв пат го гледам во меанава. Чекај, чекај, ќе ти кажам. А? Сега. Што? Го гледаш оној богатион? Кој, бре, богат? Е, овај одваму, богатиов. Овој одовде? Овај одовде. Онде што седи? Овај, е, така. Бил брат на овај сиромавиов. Е, го знаеш де овај од нашево село е. Чекај, чекај, не те разбрав. Овој, велиш, му бил брат на Сиромајо. Е, така. Еми, како така, бре, синко? Ами, не ли гледаш колку е богат човекот? Е, да, да, ама. А? Ние не го познаваме, чунки. Тој бил на туѓина. И таму спечелил толку многу пари. А? А, така велиш. Чекај, чекај, бре, сега се сетив. А? Арно велиш, имаше тој на времето еден брат и отиде во туѓина. Ами, знаеш што? После тоа глас не му се слушна, дури сите од селово мислевме оти нешто страшно му се случило на човекот, ама гледај го, бре, каков чорбаџија станал, а? Го гледаш? Леле, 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 синко. Ема, Зарно, за убаво, брат. За убаво, брат, за убаво. Така. Само за убаво да се гледаме. Така, така, брат. Туку како ми живеете овде, бе, братче? А, како живееме, брат? И така, сиромашно, знаеш и сам. Затоа јас бев печалба, брат, за ти да не се сакалдисуваш, бе, братче. Затоа ти оставив 2000 лири. А, така, така. Така, дома да си ги трошиш тие 2000, да си почнеш некоја работичка, брат, да имаш. Така, јас сум многу благодарен за тие 2000 лири што ми ги остави, а ти тамо кога ќе отидеш пак на туѓина да спечалиш уште повеќе, да имаш уште повеќе. Господ, брат. Е, и ти благодарам, брат, што не ме заборави. Ајде, да сме живи. Јас да те заборавам, брат? Јас тебе да те заборавам? Ај, ај. Туку да си ојме, брат, дуре ден, има многу работа да завршам. Дете! Дете! Дете, ела да платиме. Да платам. Не, не, седи, брат, јас ќе платам, седи. Јас да платам. Седи. Колку имавме, две раки? Две раки. Две раки, колку? А, еден грош дај. Еве ти пет, шест, седум, осум. Ајде, со здравје. Ај, Зарно, за убаво, брат. За убаво, брат. Ајде. Со здравје да ви останеш. Со здравје да одите. Еве, со брат ми си одиме. Ајде, со здравје. Пет, шест, седум, осум, девет. 10. Та една ракија од тоа 10. Ајде, бе. Мајко! Леле, мајко! Што е, бре, синко, бре? Платија! Платија? Платија! И убаво ти платија? О, види, види, види. Што да видам, море? Опа! 10 гроша. 10 гроша. Чекај, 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 чекај. Чекај, ја да ги обидам. Море, синко, ами овој многу се збогатил во таа туѓина, а? Како, ами кога може 2000 лири да му даде на оној сиромавиот? Ами така е, бре, синко, па нели биле браќа? Ами така требало по братски, нели, да си помага? Абе, абе, опа! Музика, музика! Тап, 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 тап. Ту, бре, дајте една ракија. Ај, мајката. Рекава голема ми се гледа. Да останам да чекам вечерва да се намали, не можам. Што знам, утре може и поголема да порасне. А дома ќе ме чекаат. Боре, ќе си ја поминам, а. Еј, си отиде човекот, а? Е, си отиде. Си отиде. Абре, таман си дојде од туѓина, си отиде. Ами, шо му текнало вчера да ја врви рекава? Е? Ами не видел оти е волку длабока и оти може да се удаи. Си отиде човекот и си отиде. Си отиде. Ами сега? Ковчегов. Ами, тој има брат, нели, кај нас в село? А, така е. Еми, нели за роднина го познаваме само брат му. Нели оној сиромавиот? Да, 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 да. Кај него ќе поидиме и нему ќе му го даеме ковчегот. Арно велам? Арно. Ајде, земај си го ковчегот и да одиме. Ајде, одиме тогаш. Ајде. Како ќе му кажеме? Ајде, појте. Кажеме, како ќе му кажеме, така. Си замина? Си замина. И? Како беше? Се излезе како што се договоривме. И сега можеме да си трошиме од парите? Е, па сега можеме. Кој е сега? Оди, види. Ми, ова, нели е на... Негово е. И? Што било? Што било? Нели, отидовме со него во кафаната, се договоривме, ќе кажуваме дека сме браќа. И таму зборевме дека сме браќа, дека тој ќе ми остави пари. Не, е. Бидна што бидна, јас си тргнав накај дома, тој си тргна по својот пат, ама паднал во реката и се удавил. Сега ми го донесоа овој неговото сандаче. Го донесоа затоа што демек роднини сме, а? И сега што да правиме? Да го отвориме? Не знам. Ајде да видиме што има внатре. А? Каменот. Ете, среќата ни се врати.